Граѓаните од регионот кои сакаат да се активираат и да мрднат со прст во решавањето на локалните проблеми, од денеска можат да аплицираат за спроведување на локалните акции. Невладината КАМО Делчево во рамки на иницијативата Мрдни со прст го објави повикот за поддршка за спроведување локални акции во општините Делчево, Каменица, Виница, Кочани, Берово и Пехчево. Вкупно 15 акции ќе бидат поддржани во сите шест општини, од кои 12 за граѓанско вклучување и три за застапување. Генералните теми на предложените акции треба да бидат насочени кон акции кои се фокусираат на решавање на проблеми на поголем број граѓани и групи и се фокусираат во рамките на заедничкото живеење во општината. Можат да вклучат активности поврзани со подобрување на животната средина, креативност и проактивност, самоорганизирање и самозастапување пред локалните институции, изготвување на акции за подобрување на животот во општината, едукативни и хуманитарни кампањи. Во рамките на иницијативата беа спроведени шест информативни средби во шест општини, а присуствуваа вкупно 150 лица, претставници од локални институции. Ги охрабруваме сите граѓани, граѓански организации, институции, формални и неформални групи од Источнобрегалничкиот регион да предложат одржливи идеи со кои граѓаните активно ќе се приклучат во решавање на проблемите и ќе ја подобрат состојбата во локалната заедница. Повикот е отворен од денеска и континуирано ќе се прифаќаат предлози заклучно до 30 април. Предложените иницијативи ќе се реализираат до крајот на месец мај оваа година. Максималниот износ за секоја поединечна акција која ќе се спроведува со директно учество на граѓаните ќе биде во износ не поголем од 75.000 денари и ќе се фокусира на обезбедување соодветни материјали потребни за спроведување на акцијата.